господине Груевски, ако досега се држеше на власт со пари и заплашување, овој народ веќе не се плаши затоа што нема што да изгуби. Веќе може само голиот живот да го брани, а мора да се брани од тебе, од вас и од онаа група која што се нарекувате власт. Почитувани битолчани, сакам само едно да ви кажам, дека пратениците од опозицијата, после она што се случи на 24 декември, во ниту еден случај не размислуваат да се вратат назад во парламентот. Затоа што враќањето назад во парламент значи давање повторно легитимитет на оваа ненародна власт. И затоа оправдано е нашето барање парламентарни избори и локални избори заедно, создавање на еднакви услови за старт на сите политички партии во изборната трка, затоа што ниту една опозиција не може да се спротивстави на држава, затоа што партијата веќе е изедначена со држава. Државата во Република Македонија, Република Македонија веќе е ВМРО-ДПМНЕ, затоа што ниту една институција, а сега веќе и Собранието на Република Македонија не припаѓа на граѓаните на Република Македонија, туку припаѓаат на ВМРО-ДПМНЕ. Ако е така, ако веќе институции нема, ако институциите само се за нив, граѓаните ќе си ги земат институциите во свои раце или со предвремени парламентарни заедно и локални избори со фер услови за битка или на било кој начин државата мора да си се врати на вистинскиот пат.